Требаше да се отиде на споменикот на правоборците Љупчо Сантов и Раде Кратовче, лоциран на селото Главовица во Соговските планини на денот на загинувањето, 23 март, па да се согледа состојбата во која се наоѓа споменикот, кој сиве овие изминати децении е синоним на македонската борба против бугарскиот окупатор и спомен обележје за една прерано згасната младост на двајца кочански борци за слобода. Споменикот на Сантов и Кратовче кај селото Главовица во Соговските планини е нем сведок за настаните од 23 март 1944 година, кога опколени од бугарскиот окупатор херојски загинаа правоборците од Кочанско, кои не ја дочекаа слободата за која толку многу мечтаеа и сонуваа. Сојузот на борците на општина Кочани непосредно по војната на местото на загинувањето го подигна споменикот кој со години наназад се распаѓа од забот на времето. На последната седница на Советот на општина Кочани покрената иницијатива за негова обнова, која е поддржана и од страна на општината. Навистина, не се само тие, туку и други споменици во општината се во лоша состојба и ние заедно со Сојузот на борците, бидејќи директно под нивна надлежност е тоа, тие се тие што се грижат, сме спремни да, во колку се вклучат во таква некоја акција, општината да помогне, а апелирам и вие како планинарско друштво, во колку сте во можност, во колку има интерес, да заеднички се направат такви интервенции, бидејќи сепак е тоа на тешко достапни терени и таму мошне тешко се работи, меѓутоа општината не бега од тоа. Боречката организација од Кочани и нејзините поддржувачи настојуваат да ги одржуваат во исправност спомениците и споменобележјата од нашето поблиско минато, но за нивно одржување и поправка требаат финансиски средства, кои тие не се во можност да ги обезбедат. Со помошта од општината, а можеби и од локалните бизнисмени, споменичните обележја кои ја кажуваат нашава историја и со која се гордееме, ќе бидат подостапни до народот и помладата генерација.